застапивме три приоритети, од кои едниот беше зачувување на животната средина. Па така, ние денес успешно реализиравме акција со која ќе ја заштитиме сегашната опрема и ги фарбаме клупите. Супер се чувствувам. Денеска многу убаво си поминавме, се дружиме сите, заедно со учениците од Никола Петров Русински, од Дедо Илјо Малешевски и ние гимназијалците. Општината имаше неколку состаноци на кои беа утврдени неколку активности, од кои како приоритетна се утврди подигнувањето на еколошката свест. Се заблагодарам за учеството на сите во реализацијата на овој за нас успешен и многу значаен проект и секако да биде поттик за некоја идна и понатамошна соработка на подрачјето на општината. Првиот приоритет, младинскиот центар. А самиот објект кој што ќе го обезбедиме заедно со вас, ќе биде местото каде ќе ги спроведуваме сите активности и манифестации кои што ќе бидат од најразличен карактер. И сметаме дека посебно внимание треба да се обрне на екологијата во Берово. Со поставување на едни вакви улични библиотеки, ќе можеме да подигнеме свеста на граѓаните, исто така и да им помогнеме за да читаат книги. Како администрација подаваме рака и нудиме соработка во сите сфери од младинското движење. Ги поканувам лицата кога можат, значи, да дојдат и за сите тие три наведени приоритети можеме отворено да разговараме, ги поддржуваме политиките и стоиме на располагање за сѐ она што е неопходно и потребно за да можеме општина Берово да ја движиме заедно со младите понатаму напред. Јас придонесов за средбата за застапување на нашите приоритети. Јас придонесов со тоа што се вклучив во разобавување на градскиот парк. Јас придонесов за поубава околина на младите во Берово. Јас придонесов за поубав градски парк. Јас придонесов за поубаво Берово. Се надеваме дека вакви активности ќе продолжат во иднина.